Несомнено, бојкотот на референдумот зазема, што би рекол секој колумнист кој држи до себе, моментум. Но оваа сторија оди чекор понатаму. Запознајте се со едно семејство кое бојкотот го носи на ново ниво. Свето и Светлана се брачен пар кои што протестираат затоа што сметаат дека ставањето на хаштагот „Бојкотирам“ не е доволен и туку треба да се превземат конкретни акции против странските сили кои што сакаат да нарушат. Па што? Ќе протестирам. Знаеш ли зашто протестирам? Зашто? Протестирам за да ги ослабнем овие економија на Европска Унија што сакат да ни га смени ФИМС, да не биде библиско Македонију, да биде нешто друго. Е па сак ќе видив они дека су налетале на тврдо ра. А какви чекори ќе превземете? Ја и мое домаќинство, ја и жена ми нема веќе да купуемо странски европски производи. Она нешто се глупира со тие фарбе за косу, ама ќе ти кажу, Светле, ја само некога. Како мајко ти кану ќе ставам. А вие се согласувате со сопругата? Имам ли бе ја избор овдека, уствари, девојче? Бе, ви гледа какав е будала. Струју ни го исклучи да не смо му га пониле џеп на курца, ева на била австријска, там ќе ишле паре, Меркел дојде, телефони ни ги исклучи. Па секи кров ќе га пререду, бе, знаеш ли зашто? Па керамиди су румунски. Румунија куде е? У Европска Унија. Па ќе га пререду, бе, мое, што? А тежок удар против економијата на Европската Унија. И како живеете? Како су живеале старци, бе? Традиционално. Што ни фали? Зема смо дрва, сак овие што ги сечев наводно, 1200 денара кубик, гурнеш у шпорет, пластику зема, стари некои ципеле што се овие од Чик Кумаро, гурнам све у шпорет и што? Па што? Загадуе ваздух, баш ми чуе. Кажано е повеќе од се. Што е кажано? А ти, Светле, ќе видиш, ќе ти кажу ја на тебе, ќе те угасу вечер.